Имавме посебна чест да амбасадорката на Франција информираме за Струмичкиот регион, нашите потенцијали, нашите перспективи, нашите надежи секако, како една од највлијателните членки на Европската Унија. Побаравме помош исто така како земја членка на Европската Унија во делот на подршката на Европската Унија која што ја дава кон Република Македонија, но секако и кон општините во процесот на децентрализација на власта, како и во делот на сите европски фондови кои што се отвараат кон нас општините. Мене ми е драго што денеска при посета на овие институции ќе можеме да го посетиме и француското каче во библиотеката, но ќе можеме да видиме одредени активности во едно од средните училишта, гимназијата Јане Зандански, кој што секако се изучува францускиот јазик и каде што имаме одредени наши успеси. Се надевам дека во иднина ова денешна средба ќе овозможи нови перспективи кои што ќе значат полесен пристап на нашата општина Струмица до големите и драгоцени подршки од финансиски аспект кои што Франција ги отвара кон Република Македонија и досега постојат секако пред се во областта на културата, но секако и во другите сегменти на општественото живење. Инаку се разбира дека на вистина мощно е посакуваме поголемо присуство, затоа што градот Струмица е значен град за Франција, бидејќи се спроведуваат повеќе проекти кои што се поддржани од Европската Унија за прекугранична соработка. Меѓутоа, исто така има голем број на проекти од областта на земјоделието, образованието, интелектуалните карактеристики. И на вистина сакам да кажам дека во Општина Струмица постои простор за попродлабочена културна соработка, но бидејќи преку соработката со културата, тоа значи отварање на нови врати кон вработување, кон техничка соработка и така натаму. А сигурно сте слушнале дека Франција има воспоставено прекрасна соработка, децентрализирана со регионот на Долна Нормандија, соработка за која што пред две недели беше повторно подпишан договор за време период од 3 години со висина од 1.300.000 евра помеѓу Франција и регионот на Долна Нормандија, кој што нуди можности за спроведување на голем број на проекти од различни области, зошто да не, например, од областта на земјоделијето, животната средина, некои технички услуги. И на вистина, јас денес сум дојдена во посета на Обштината за прв пат. Ова е само прв контакт и повторно ќе ја посетам.